Thank you.
ТЕК е меѓународната кампања 16 дена борба против семејното насилство, па и нашата држава, Република Македонија, организира активности од 25 ноември до 10 декември, кога е и денот за правата на луѓето. Со тоа символично се укажува дека и ова е едно од основните права на човекот, значи слободата, достоинството, интегритетот на секоја личност. Па за таа цел и организација на жени организира марш за подигнување на свеста на населението за постоењето на семејно насилство и за подигнување на свеста и на институциите, барем на локално ниво, за вклучување и интегрирање на овие лица во сите сфери на обштественото живење. Беа поканети представници на Сдруженија на граѓани, на сите надлежни институции, членови на координативното тело и двете политички партии, во најголеми политички партии во нашата општина. И обични граѓани. Нормално на сите им благодариме за огромната присутност, меѓутоа, за жал, морам да констатирам дека представници од најнадлежните институции задолжени за борба против оваа проблематика не присуствува на денешниот марш. Немаме представници од судството, од здравството, од Министерството за внатрешни работи, немаме и од Министерството за труд и социјална политика. Исто така, со жалење, морам да констатирам дека представниците на владеачката партија не дојдоа да ја дадат својата подршка за овој проблем, бидејќи жртви на семејно насилство и според сите статистики во Струмица има многу. Беа поканети уште пред неколку дена и претеничката група на оваа партија, а на државно ниво владеачката партија спроведува кампањи за борба против семејното насилство, меѓутоа еве овде во Струмица не ни се приклучија. Се надеваме дека во некоја наредна наша активност ќе ни се придружат и ќе ја дадат својата поддршка, а до тогаш апелираме сите, значи сите кои што се соочуваат со ваков проблем, граѓани, жртви сами на семејно насилство, сведоци, пријатели и роднини, да се јават на бесплатната телефонска линија 0800-111-33 да пријават, па ние сме тука да им помогнеме. Ви благодарам. Како клуб на жени на општинската организација на СДСМ Струмица, добивме покана од организацијата на жени, значи да се вклучиме во кампањата борба против семејното насилство. Се вклучивме и гледате во голем број, заради тоа што од две причини. Заради тоа што во времето кога Социјалдемократскиот сојуз беше на власт, ги направи најзначајните и најтешките напори и чекори во целата таа борба и во институционализација на борбата против семејното насилство. И денес, иако сме во опозиција, како партија, како координатор нели, на клубот на жени на општинската организација, иако сме во опозиција, цврсто стоиме зад истата таа поддршка, значи се вклучуваме во борбата против семејното насилство. За жал, уште поголема е иритацијата и во поголем број сме. Очекувавме дека на истата ова, на истиот овој марш ќе бидат навистина вклучени сите они што даваат тешки пари за кампањи, за кампањи против семејното насилство. Меѓутоа, ние се вклучуваме во борбата со допринос, со вистински допринос, со материјален допринос, се вклучуваме со поддршка на ваквите активности, за разлика, пак ќе повторам, за разлика од некои други, што само фрлаат пари за кампањи, а никаде ги нема. Меѓутоа, нашо е, да кажеме, од нашата партија, односно јас како координатор на клубот на жени, од било која страна, кога добиваме покани или кога ние организираме, покри сите други активности, активности поврзани со прашањата на жените, ние сме биле тука, сме и ќе бидеме секогаш. И жално е, навистина е жално, кога еден ваков горлив проблем, што се однесува за семејното насилство, е поделено на партии. Не треба. Носители на сите тие активности во моментот е владеачката партија. За жал, самите може да видите, освен организацијата на жени, тука е клубот на жени на основната организација на Струмица, што мислам оти не треба да биде. Се придружувам на организацијата на жени со пораката и апелот. Секогаш стоиме за сите жени во општина Струмица. Секогаш ќе ги поддржуваме ваквите активности и треба да се охрабрат жените
и сите жртви на семейното насилство да ги искористат овие потенцијали, да го искористат овој број, телефонски број за пријавување на семейното насилство. И мислам оти првите чекори тешките се направени и се надевам дека ќе има успех, ќе има понатам успех за да се сопри ова зло на денешнината. И пак ќе повторам, секогаш клубот на жени и општинската организација ќе стои за ваквите активности.